Читам, 1510 луѓе се фатени без возачка дозвола. Кој ги фати? Полицијата или судот ги фати? 18.000 не знам колку казни пишале. Кој ги пише казните? Кај бил проблемот, кај полицијата или кај судот бил? Кај полицијата, очигледно. А сега, друга, уште една работа. За прв пат, откако ја пратам политика и пратам судство, судот застанува за судиката што ја донела одлука за она момче што е усмртил. Дека правилно донела одлука и судскиот совет застанува, вели дека нема пропусти во одлуката што ја направила судиката. Вработете бе колку треба, 1000 ли, 1500 полицајци. Секој ден ќе си вадат плата, не само за нив, ќе вадат и за вас. Што е проблемот? И тоа не е тешко. Се од 18.000 пишани казни, знаете колку ќе влезе тоа пари во буџет? Што не го решите проблемот? Односно, со новиот закон што го смена, измени и дополнување на закон за локална самоуправа, зашто дел од овие ингеренции не пренесеме на локална самоуправа? Зошто мора за све полицијата? Ем не може да ја работи работата како што треба. Сега ова кампањски, сега ги гледаме на секоја улица, запираат, казнуваат, ама немилосрдно. Ама тоа не може со кампања да биде. Мора да има постојано решение, мора да си има присутна полицијата да си биде на улица. Е, немаме присуство на полиција, кога год да бараш полицајци нема.